Novi 10 imenja za kandidati na gradonačalnici objavi opozicijskata VMRO-DPMN. Među njih profesori, doktori, no i ušte jedan poznat staronov kandidat. Mitko Jančev povtorno je dobio verbata na partijata da trča za nov mandat vo Kavadarci i pokraj odredeni partijski razidovanja koji ga imaše so njegovata matična partija. Mnozinstvo to Kavadarčani smeta deka toj je dobar gradonačalnik i treba da proloži abide. За разлика од СДСМ, каде што различното мислење со Заев или луѓе од раководството, како што беше случајот во Куманово и во Дебарца, значи недавање на можност ни за локална трка, ВМРО-ДПМН има малку поширок пристап. Сепак енигма и натаму останува кога ќе кандидираат ВМРО-ДПМН за поголемите општини, како аеродром Карпош-Битола. Во меѓувреме се ситнати последните саати, но и денови кога, како што најавија и од Бихачка, ќе ја заокружат целосно листата на свои кандидати во зависност од исходот на извршниот одбор. Староновиот кандидат за градоначалник на Скопје од редовите на СДСМ, пак Петре Шилегов и денес, одговарајќи на новинарски прашања, со порака и до неговите политички опоненти, Данила Арсовска и Петар Георгиевски, позади кого пак застана Левица. Ми е жал што ВМРО-ДПМН толку многу ги подценува Скопјани. Очигледно се свесни дека после 27-годишното владење, пред моето доаѓање за градоначалник, дивењето што ги има во овој град, да девијациите кои што ги креира они со некомпетентното и нестручното раководење на градот, всушност се свесни дека не може да излезат пред Скопјани. Со свој личен кандидат и пробуваат да ги подценат Скопјани и да одиграат со така наречен независен кандидат. Оно што можам да кажам е дека очекувам сериозна поддршка од Скопјани, токму заради посветеноста во која што изминативе 4 години се работеше во градот. Од опозицијската ВМРО-ДПМН, кој пак застана зад кандидатурата на Арсовска, во својата реакција до Шилегов наведуваат. Данила Арсовска е успешен менаджер и победник на престојните локални избори. Шилегов е минато и губитник. Арсовска е жена која е високо почитувана во бизнис заедницата, која зад себе има голем број на проекти и завршени работи. Шилегов зад себе има празни ветувања и 20% реализација на програма. Ниту една од капиталните инвестиции ветени од Шилегов не е ниту почната. И кандидатот на Левица, Петар Георгиевски, денеска првпат официјално излезе со пресконференција за медиумите. Левица на овие избори ќе настапува со 10 кандидати за градоначалници и 14 советнички листи. Дали ќе има 75 милиона располагање, ќе има 5 или ќе има 3, тоа ќе знаеме во ноември, тогаш кога ќе биде официјалното примопредавање на градската каса и кога новиот градоначалник ја преземе функцијата. Значи, како да можам да знам дали ќе бидам јас, дали ќе биде Данела, дали ќе биде Петре Шилегов, другата госпожа сите. Значи, тоа не може никој да знае. Некои од нас сите ние имаме, да, имаме податоци, но со тие податоци не може да располагаме додека не дојде ноември. Она што се очекува е дека во сабота на 4 август со своја листа на кандидати ќе излезе и Дуј, а се очекува наскоро истото да го направат и албанскиот опозицијски блок Алијанса за албанците Алтернатива, кој пак веќе е познато дека во општините каде нема да имаат свои кандидати ќе ги поддржат оние на ВМРО-ДПМН и обратно. Мицковски вчера најави дека тие ќе ги поддржат нивните коалицијски партнери во Чаир, Тетово, Гостивар, Струга и Дебар. Премиерот Заев пак тврди дека е стабилна и владината коалиција со Дуј, БЕСА и ДПА.